Општина Штип за 10 месеци има спроведено 106 тендерски постапки. Од општината велат дека извештајот за тендерите мора да го стават на увид на граѓаните согласно транспарентното работење на локалната самоуправа. На денешната пресконференција беше истакнато дека 50 постапки се однесуваат на улици и изградба на други инфраструктурни проекти, при што потрошени се 1,3 милиони евра. Притоа најниска цена е постигната за асфалтирање на дел од улица Асном во вредност од 128.193 денари и Крушевска република во вредност од 301.752 денари, додека највисока цена е постигната за асфалтирање на улиците Сутиска и Пиринска вредни 4,2 милиони денари и неколку улици во должина од околу 1,7 километри во Дузлашки рид вредни 4,1 милион денари. Инвестициски, најголем дел од средствата се предвидени за конструкција на велосипедската патека покрај Брегалница во вредност од 10,3 милиони денари без ДДВ, односно 12,2 милиони денари со вклучен ДДВ. Во извештајот стои дека општината потрошила пари за уредување на коритото на реката Отиња во износ од 1,5 милиони денари, како и набавка на транспорт и монтажа на автобуски постојки во вредност од 708.000 денари. Извештајот за финансиското работење на општина Штип е ставен на увид на граѓаните на веб страницата.